Стадионот Никола Манта во Кочани беше домаќин на натпреварите од последното коло во Детската фудбалска лига Исток. Практично се одиграа натпреварите во категориите на фудбалери родени во 2003, 2004, 2005 и 2006 година, по што се добиени конечните табели и пласман на екипите. Годинава на крајот од првенството во сите четири конкуренции во популарната детска лига, првите места ги освои екипата на Фудбал Старс од Кочани, која покажа најмногу. Пласманот по генерации изгледа вака. Генерација 2003 година, Фудбал Старс Кочани, Брегалница сениори Делчево, Кочани, Осогово, Кочани. Генерација 2004, Фудбал Старс Кочани, Рудар јуниор од Пробиштип. Генерација 2005, Фудбал Старс Академија Тошев Оризари, Брегалница сениори Делчево. Генерација 2006 година, Фудбал Старс Кочани, Академија Тошев. Пехарите на најуспешните им ги врачи Љупчо Папазов, претседател на ОФС Кочани. Тоа што е најбитно на крајот од овогодишното првенство е што десетици млади надежни фудбалерчиња трчаа, се радуваа на победите или тагуваа по поразите и играа сонувајќи кариера како нивните идоли од светскиот фудбал.